Со традиционална македонска погача и сол, денеска на Скопскиот аеродром Александар Велики беа пречекани патниците кои пристигнаа со првиот директен лет од Доха до Скопје со авиокомпанијата Qatar Airways. Новата рута до главниот град на Македонија ќе биде обслужувана 4 дена во неделата, и тоа понеделник, среда, петок и недела со воздухоплов Airbus A320. Заедно со првите патници во Скопје пристигна комерцијалниот директор на Qatar Airways Ехаб Амин и македонската амбасадорка во Катар Вукица Кртолица Поповска, а беа пречекани од генералниот директор на ТАВ Македонија Алпер Ерстој, министерот за транспорт и врски Горан Сугарески и амбасадорот на Катар во Македонија Хасан бин Абдула Заид Ал Махмуд. Оваа нова дестинација, која што беше најавена уште минатата година, како што информираат од ТАВ, ќе ги поврзе македонските бизнисмени како и граѓани со дополнителни 150 дестинации во светот, како за туристички, така и за бизнис патувања. Првиот директен лет од Скопје до Доха ќе има возможи исто така на македонските патници полесен пристап до Австралија, каде што живеат повеќе од 200.000 граѓани со македонско потекло. Во петокот на Скопскиот аеродром, ТАВ Македонија промовираше уште 3 нови авиолинии, и тоа Малта, Рим и Ваксио. Податоците на Министерството за транспорт и врски и на ТАВ Македонија покажува дека од почетокот на годинава драстично е зголемен бројот на патници на двата македонски аеродроми, односно прелетале од јануари до јуни 860.130 патници, што е за 6% повеќе споредено со истиот период од минатата година. Очекувањата на аеродромските власти е дека ќе ја надмине бројката од 2 милиони патници споредено со минатата година, кога на двата македонски аеродроми прелета 1,8 милиони патници. Од ТАВ Македонија вела дека со воведувањето на новите авиолинии и зголемување на фреквенциите на постојните рути на двата аеродроми во Македонија, се очекува зголемување на бројот на патници и пораст на авиосообраќајот во втората половина од годинава.